Шегите на 2ГесАп секогаш личи дека се наполно бесплатни, но нивната цена треба да се пресметува дури откако ќе се дијагностицира возбудата и делириумот кој го предизвикуваат. Тогаш тие наместо очекуваниот ефект креираат реакција од која очите на јавноста наликуваат како да излегле од лабораторијата на Карл фон Базедов. Prime Minister of North Macedonia, Prime Minister of Albania. How are you? Great to see you again. Future West Bulgaria. Во време кога сѐ поскапува, не смее да се занемарува вредноста ниту на досетките, па макар за нив да не била користена сол. Не треба да се потценува народот кој му изгледа пак му се товари нова обврска. Тој и неговата држава, без иронија и сарказам, како и вообичаено, се одредени да одговараат за туѓи бели дворови. Ова партизирано, октрирано судство и обвинителство решило да го суди ВМРО-ДПМНЕ, меѓутоа тоа не го суди ВМРО-ДПМНЕ, туку го суди македонскиот народ, ја суди Македонија. Народот постојано е на обвинителна клупа, не е штедлив, раскалашен е, не се грижи за иднината, па секоја партија и влада ја прикрива сопствената некадарност, со тоа што постојано го коригира и определува степенот на неговата одговорност. Ако сме навикнале на 24 степени да ја држиме температурата дома, за да ни биде топло и да шетаме по, нели, кратки ракавици, најверојатно треба да се навикнеме да живееме на 22. Не, на 22. Дилемата кој ќе остане со куси ракави ќе биде расчистена на следните избори, иако во однос на температурата сведочиме за нетипична временска состојба. Еден гром наместо трпеливо да чека, одекна и предизвика коалициски мраз. Неговиот творец, каратистот од Влае, го слече кимоното и наметна реквизити карактеристични за друга борбена вештина, заканувајќи му се на алпинистот од Влае. Е, па извини, те трпев и за мене што зборуваше. Стевче е мртов човек, болен е, ќе умре. Стевче е мртов политичар, до таму. Тој заслужи или бокс да му удрам, а не да раскинеме коалиција. Роговите почнаа да излегуваат од вреќа, па навидум мирните јагниња покажуваат дека во претходната инкарнација биле волци, а тие карактерот не го менуваат. Качени како автостопери, тие забораваат дека се товарени во гепекот на истото возило кое го критикуваат. Mu duket krekosja e tyre se ata e drejtojnë mirë makinën kombëtare, veturën kombëtare, është një mashtrim, një performancë në dukje. Edhe atyre u duket se mirë vozisin, po du t'i përkujtoj se vetura atyre është në karotrec, te shqiptarët e Maqedonisë thonë шлеп служб, ma mirë e kuptojnë, dhe ata nuk vozisin kurgjo. А тие што упорно сакаат да се закачат, освестените антички, а всушност реслови на титоистичкиот комунизам, подготвуваат чествување на жртвите на токму тој режим. На кој, од толку голема грижа за минатото, дури и името им го грешат. Еве, сега докажуваме дека Павел Шатев е актуелен и 21-ва година. И на крајот, не сме во 21-ва, туку во 22-ра, а на актуелната состојба најдобро се гледа од перспективата која е дури и под жабјата. Оваа дупка претставува опасност самата по себе. Секоја добра дупка знае дека само по себе не е опасно да се биде дупка. Опасно за секоја власт е гледањето во дупка. Гравитацијата поседува моќ да привлекува.